Денес ви покажувам како се прави домашен, традиционален василичарски мазник со сирење. Дали знаете дека за купен 1 килограм брашно, гриз или палента од палетата на Житолукс и со испратена СМС порака може да освоите патување, семејна авантура во Гардаланд, Италија и вредни неделни награди? За мазникот потребни се 450 грама просеано екстра бело брашно, една рамна мала лажичка сол, 40 милилитри масло и млака вода по потреба. Млаката вода ја додаваме постепено, па замесуваме меко тесто. Тестото го делиме на три дела. Секој дел го формираме во топче, а потоа со помош на сукало формираме тенки кори. Корите ги премачкуваме со масло и ги оставаме да отстојат околу 20 минути. Секоја кора ја истегнуваме тенко на чаршаф. Краевите ги отстрануваме. Ја попрскуваме кората со масло, ставаме сирење и со помош на чаршафот ја виткаме во ролна. Формираме спирала. Кората ја ставаме во претходно намрсена тава. Попрскуваме со масло. Печеме на 250 степени 25 минути до убава румена боја. На здравје, уживајте!